Ужасот на експлозијата што одекна во центарот на Истанбул фатен на аматерска видеоснимка. Бројот на загинати расте, веќе се 11, уште тројца од 36 ранети се во критична состојба. Ова е четвртиот голем бомбашки напад во Турција годинава, а целта на далечински активираниот автомобил полн со експлозиви бил полициски автобус кој во моментот поминувал покрај него. Ојачината на детонацијата е уништено возилото и фасадите на околните згради во квартот Везенџилер. Напад со автомобил бомба беше изведен врз возила во кои се превезуваа нашите сили за брз одговор во квартот Везенџилер. Резултатот е 7 загинати полицајци и 4 цивили. Бог да ги прости, 36 луѓе беа повредени. Тројца се во критична состојба. Форензичарите работат на местото на инцидентот. Експлозијата се случила за време на утринскиот метеж, близу до площадот Беазит, една од главните туристички атракции во градот, во чие што близина се Истанбулскиот универзитет и историскиот кварт. На локацијата се присутни возила на брзата помош и голем број тешко вооружени безбедносни сили со оклопни возила. За сега се уште ни една група не презела одговорност, но насилството во Турција ескалираше во изминатите месеци, со зголемувањето на тензиите со курдските сепаратисти и конфликтот со Исламска држава во соседна Сирија, кои стоеа за неодамнишните напади во Турција. Председателот Реджеп Тајип Ердоган рече дека терористичките групи почнале да ги напаѓаат цивилите затоа што ја губат битката против турските сили. Турција е дел од анти-ИСИС коалицијата предводена од САД, чии што бомбардерија користат во воздухопловната база Инџилик за напади врз Ирак и врз Сирија. Минатото лето пак пропадна двегодишното примирие меѓу Анкара и милитантите од Курдската работничка партија кои бараат автономија на мнозински курдскиот југоисток.